за да видиме каде сме. Треба да знаеме од каде почнавме и што наследивме. За да оцениме дали сме задоволни, треба да знаеме што се случувало. Ова е реалноста во која сите живееме и ова е каква држава и институции ни оставија. Го тресели здравство нов скандал. Тендерот за централизација на стерилизацијата е наместен. Бараат одговори од министерот Филипче и прашуваат за негова поврзаност со албанскиот бизнисмен Илир Рапај. Фирмата која ќе го добие тендерот ќе треба 15 години да ги снабдува здравствените установи со инструменти, стерилизиран веш и да врши стерилизација на операционите сали. Ваквата Македонија сме посветени да ја промениме. Неспособноста заврши со нив.